Она што, на пример, може да се забележи генерално во извештајот на Репортери без граници, значи во индексот на слободата на медиумите, освен економијата, тоа е што таквата економска ситуација влијае на затворање на многу медиуми ширум светот, а ова е пред се забележано во Соединетите Американски Држави, кои што се наоѓаат на 57-то место и имаат пад од две места оваа година. Најкритична е, нели, состојбата со новинарите во Палестина, која што не е критична, туку е катастрофална. Убиени се речиси, еве, чисто за потсетување, иако ги знаеме и сме пишувале за овие работи, речиси 200 новинари и е поради целосната блокада на појасот Газа повеќе од 18 месеци. И се разбира, и Украина е тука, која што велат дека да не е помошта која што ја добиваат украинските медиуми од своите пријатели од страна, тешко дека би можело во вакви услови на војна да преживее и да дава, нели, релевантни информации од теренот.